Во продолжение го имаме најпопуларниот охриѓанец во моментов, а јас знам дека веќе знаете дека зборувам за Ристе Ристески, кој е само на почетокот од својата кариера, а веќе има толку многу успеси. Во продолжение, мојата колешка Габи е со него во градскиот парк во Скопје и разговара за него и за неговата кариера. Момчето од Охрид, кое ги освои симпатиите на публиката од регионот, преку талент шоуто популарно на балканските простори, 20-годишниот Ристе Ристески е новата гордост на Македонија и уште еден талент кој потврди дека имаме плодна почва за музика. Вели со музика растел, а поттик за развивање на неговиот талент, верувале или не, биле шпанските серии. Уште како мал, јас ги учев дури песните од шпанските филмови кои ги емитуваа на телевизија. Па ги пеев по дома така. Потоа следеле и музичките инструменти. Татко ми купи инструмент, хармоника. Се научив да свирам и свирев, свирам и уште. Некои 5-6 години онака се посветив баш тоа да го совладам. Добро ми одеше, потоа се префрлив на клавијатура, синтесајзер. Ристески имал и обид за да го покаже својот талент на македонскиот фестивал Канео Фест, но сето тоа поминало неславно. Но затоа пак, неговото појавување на ѕвездите на Гранд за него е одличен чекор. Скоро година дена откако беа аудициите и како сум запознаен со Грандот, како почнав да размислувам, како ги поминав веќе и осеќаш она првата, како да кажам, како радост и среќен сум, поминав на аудиција, ќе одам Београд. Го снимавме и првиот круг, и вториот круг, и третиот круг, и четвртиот круг, што беше последно на телевизија. Па, пред се сум многу задоволен и од засегашната слика која ја гледам и впечаток што го имам оставено за себе. Правецот на музиката кој ќе го негува Ристе е близок до забавната музика. Јас би се пронашол во музика каква што ја сака народот. Значи, народот со каква музика ќе те прифати, дали ќе е народно или ќе е забавно, што знам, јас слушам секакви стилови на музика и кога би снимал, повеќе би се нашол во забавната музика, затоа што мислам дека повеќе тоа ми лежи. Едном када ти се мени вратиш, када проđе sve i kada shvatiš da nam dani lete kao laste, al nijedna, al nijedna ne vraća se. По добрите резултати во шоуто, тој се посвети на неговиот физички изглед. Успеа да симне цели 13 килограми. Е, сега јас имав коментар од типот дека треба да намалам неколку килограми. Јас поработев на тоа и се надевам дека сега подобро изгледам. Фала Богу. Ќе стискаме палци за понатамошен пласман на Ристе во Ѕвездите на Гранд, но и за успешна кариера на домашна адреса.